100 учебници напишани со Брајова азбука, нови можности и вклучување во општеството за лицата со оштетен вид. Ова е целта на проектот чии носители се USAID и Lions клубот, а ќе се спроведува следните 30 месеци во неколку општини во земјава. Навистина сме посветени да служиме на општеството. Овој универзитет одлучи да даде можност за вклучување на децата со пречки во видот. Ова е историско партнерство. Во следните 30 месеци ќе се поттикне постигнувањето на целта, а тоа е вклученоста на овие лица во општеството. Многу е важно што денеска сме тука, да се осигураме за еднаква шанса за сите деца во Македонија. Ова е прв пат овие две фондации да прават заеднички проекти. Ние сме пример како тоа треба да се прави во другите земји и во другите десети. Членството расте, се надевам дека и во Тетово еден клуб ќе има покрај ЦЕИ, затоа што имаме еден, меѓутоа за жал не успеваме да го одржиме и апелирам до граѓаните во Тетово еден мултиетнички клуб да се направи за да биде исто така поддржувач на овие проекти кои се доста хумани и за кои треба само време да се одвои, не треба лични средства да ангажира народот. Со свој придонес во проектот и Министерството за образование и наука и Универзитетот на Југоисточна Европа, кои го подпишаа меморандумот за соработка. Во соработка со Институтот за дефектологија од Скопје со слепите и слабовидни лица ќе работат дефектолози, ќе одржуваат часови во училиштата во 4 општини во кои ќе се реализира проектот Деца со пречки во видот. Ние ќе работиме за тоа што сметаме дека е особено важно унапредување на образовниот процес прилагоден на слепите лица. Со проектот кој помеѓу овие главни чинители исто така вклучува Министерството за образование и наука како важен фактор во реализација на овој проект, кои што треба да дават согласност за пристап на книгите кои се за секојдневно учење и кои со преку технологијата ние ќе им помогнеме тие да се преведуваат и на аудио и со Брејловата азбука да бидат достапни и за децата со посебни пречки. Половина милион денари е инвестицијата со која ќе се подобрат образовните можности за децата со оштетен вид. Во проектот ќе бидат вклучени офталмолози и дефектолози, чиј стручен пристап ќе помогне во зголемувањето на квалитетот на образованието и описменувањето на децата. Книгите, учебниците од основните училишта на сите наставни јазици, по можност од повеќе, ако не и сите предмети, да можеме да ги преведеме на Брајово писмо. Тоа се 100 учебници. Втора поголема цел или работа или активност која што бија извелена наредните 30 на месеци е скенирање на 10.000 деца од предшколска возраст за проблеми офталмолошки проблеми. Рамноправно да ги изучуваат програмите на тие учебници и е од огромно значење за почетоците за инклузивното образование во Македонија. 30-месечната иницијатива има хумана димензија и делумно ги намалува бариерите за лицата со оштетен вид во земјава, овозможувајќи им пристап до образовниот процес.